Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мислам дека главниот момент зашто оваа серија стана толку популарна беше токму тоа да се покаже целата убавина на мултикултурната различност во земјата и разноликоста на јазиците кои што се говорат преку една приказна која што беше наменета за децата, но каде што можеше да се види дека и покрај тоа што децата зборуваат различни јазици, кога се заедно можат да најдат многу заеднички интереси, дека ги мачат исти проблеми и дека имаат слични очекувања од животот. Албанците некако најмногу го чувствуваат тој абсурд на националниот идентитет. Имавме интересни ситуации. Играат Албанија и Македонија во фудбал. Албанците од Македонија претежно навиваат за Албанија, а во македонската репрезентација играат 5 фудбалери албанци. Слична ситуација имаше и најилустративна беше со браќата Џака. Едниот за Албанија играше, другиот за Швајцарија и мајката мораше и двете знамиња симболично да ги истакне за да ја покаже таа растргнатост. Тоа е резултат на поделеността во општеството. Ние тоа гледаме на нашите фудбалски терени, каде што, иако да речеме во македонската репрезентација играат албанци, македонските навивачи се изразуваат со погодни зборови кон албанците, иако тие албанци носат некојаш и победа за Македонија. И од друга страна, албанците навиваат за Албанија, иако во македонската репрезентација има албанци. Мислам дека ова е резултат на недозреани процеси и мислам дека треба да помине време луѓето да се навикнат на овие, да, тоа да стане нормалност, а не да се гледа како нешто несекодневно, бидејќи во моментов е несекодневно. И да не забораваме дека во македонската репрезентација албански фудбалери има во поскоро време. Значи пред години немаше ни еден или имаше само еден со овој случај и можеби треба време тоа да се ствари, како што и за другите работи требаше време, и се надам дека тоа може да се направи. И мислам дека спортот има голема улога во овој процес и јас навистина им честитам на сите македонски селектори кои што покажуваат поголема зрелост од, да речеме, некои други институции кои што се токму за тоа наменети да промовираат заедништво. Идентитетот е широк термин, мака што ние речи се исклучиво го третираме како национална припадност или етничка припадност. Што е пресудно за идентитетот? Местото каде човек живее, каде што расте, или сознанието, историјата, меморијата, семејна, наследна и така натаму? Еве, конкретно за албанците. Ви албанците кои одите во Албанија не ве гледаат како албанци, само тука албанци од Македонија. Од Косово, албанците косовари ги нарекуваат. Значи, иако иста етничка припадност, разликите пак се потенцираат. Се разбира дека идентитет не е така проста работа, да може да се определи една линеарна формула на идентитет, тој се ствара и тука има многу различни фактори. Географската припадност има своја улога во тоа, но исто така мислам дека и историското наследство, околностите историски и политичката реалност влие на тоа како луѓето се чувствуваат. Дали се чувствуваат поблиски до државата на која што и припаѓаат или на етничката заедница на која припаѓаат. Тоа не е само за албанци, тоа мислам дека е за сите. Ако ги анализираме сите албански, балкански народи, решеме кај што се малцинство во другите држави, и сиот проблем постои. Значи, не е дека са албанците некоја посебност, иако може би тоа највидливо кај албанците, бидејќи има големи заедници во повеќе околни држави, тоа се гледа како некоја посебност, но не е некоја посебност. И за да тоа се надмине, значи да се створи лојалност кон државата во која што живеат луѓето, мислам дека е работа и обврска на сите граѓани, особено на тие што се мнозинство, бидејќи мнозинството ги диктира условите и тековите во развојот на една држава и во градењето на една држава, вклучувајќи го и процесот на идентификација. И
колку повеќе луѓето се чувствуваат пријатно во таа земја, толку повеќе нивиот идентитет се врзува за тој елемент. И мислам дека треба тоа да биде еден поширок консензус околу тоа како треба да изгледа една држава и како сите граѓани кои што припаѓаат на различни култури, на различни наследства, да се чувствуваат еднакво добро. Ноќен експрес на канал 77.